И покрај сите фалби на политичарите дека во нашата држава има живот за сите и дека просечната плата ќе достигне 500 евра, во реалноста работите стојат поинаку. Македонија со околу 240 евра е на самото дно според просечните примања, не само на ниво на Европа, туку и на Балканот. Најновите податоци покажуваат дека разликите во минималната плата во европските земји се многу големи. Според Евростат, во осум европски земји минималната плата надминува 1000 евра. Најголем минималец има Луксембург со 2142 евра. Втора е Ирска со минимална плата од 1656 евра, а Холандија 1636. Германија е неколку места подолу со 1584 и така натаму. Интересно е дека Словенија со 941 евро има поголема минимална плата од староседелците во Европската Унија, Грција со 758, Португалија со 741 и други. Под 500 евра се Унгарија со 487 евра, подолу Србија 343, Црна Гора 331, Бугарија 312 и Албанија 213 евра. Со нешто повеќе од 240 евра минимална плата Македонија е само пред Албанија. Во Луксембург, кој брои околу 602.000 жители, минималната плата секоја година редовно се зголемува, а последните 5 години се зголеми за 219 евра.